На ден кога цената на златото е блиску до највисокото ниво на сите времења, со цена над 1980 долари за унца, на Скопскиот аеродром се запленети на 43 килограми златен накит, кој се проценува на вредност од 2,3 милиони евра. Златото било откриено кај српски државјанин, кој во Скопје вчера вечерта долетал од Истанбул, информираа Царинската управа. По предходна дојава тој бил упатен на детален претрес и во багажот му бил откриен разновиден златен накет кој предходно не го пријавил. По неговиот куфер и рачниот багаж е откриен разновиден златен накет, пакуван во најлонски кеси, меѓу кои и накет од бело злато со дијаманти со приложени сертификати. Лицето предходно се упатило на зелен канал и не ја пријавило стоката. Лицето и накитот се привремено задржани и во моментот се спроведува истрага. Повеќе детали за запленато од Царинската управа не соопштија, со образложение дека во тек е истрагата во која се вклучени секторот за контрола и истраги и секторот за професионална одговорност на Царинската управа, а за случајот веднаш е известен дежурен јавен обвинител. Директорката на Царина Кутиров информираше дека за разлика од 2021 година кога имало 58 случаи на заплени, минатата година се евидентирани двојно повеќе, односно 114 случаи, и тоа над 8 тони дроги и психотропни субстанции, како и заплена на девизи, злато и акцизна стока во вредност од над 2 милиони евра. Од нив во 5 случаи се запленети 33,8 килограми злато со проценета вредност од околу 1,5 милиони евра. Истото вели е предадено на Агенцијата за одземен имот, која понатаму го депонира во Народната банка до правосилно завршување на судската постапка.